Традицијата оживеа во амбиентот на музејот на град Штип преку мултимедијален настан кој ги прикажа социјалните аспекти на женските носи од етничкиот предел Долни Полог. Авторот на ревијата Традицијата оживува, студентот на музичката академија на Универзитетот Гоце Делчев Бојан Петковски, покрај презентацијата на народни носи кои се носеле во овој регион преку мултимедијален музички актерски израз го долови начинот на живот во минатото преку приказната за тоа која носија за која прилика се носела за веселба за тага. Суштината на проектот е ревија на народни носи од етничкиот предел Долни Полог. Јас веќе 5 до 6 години сум колекционер на народни носи од повеќе предели од Македонија, преку дел преку соодветни теренски истражувања, а дел пак и веродостојни копии. Во минатото секоја жена или маж преку носијата се покажувала својот статус во општество. Бојан Петковски покрај организирањето на вакви ревии е и колекционер на народни носи, а колекцијата во иднина ќе биде презентирана пред јавноста на сличен начин како ревијата која се одржа во музејот на град Штип.